до денеска додека дојдов овде. Имам лично јас пораки повеќе од 15. Каде можеме да земеме пакет? Храна зборуваме, за макарони, за шпагети, за таква храна одржлива. Луѓето барат храна. Значи, гладта постои во Македонија. И тоа е поразително за сите нас. Мораме да се посветиме на граѓанинот и поединецот со конкретни, прагматични чекори. И затоа велам, и трубете, и критикувајте, и немојте да ги оставите тие што носат одлуки во обшеството. Заради тоа што пари има. Јас ви тврдам, сум упатен човек, 400 милиони евра годишно се крадат пари во Македонија. Ама се крадат, се плячкат како да е туѓа земја.